Утре официјално ќе се комплетира есенската полусезона во Втората македонска фудбалска лига со мечот во Радовиш, каде Детонит Плочковица ќе го пречека тимот на Скопје во рамки на 15-тото коло. Со овој натпревар ќе го имаме конечниот излет на табелата, а истиот ќе може да го следите во живо на М-Нет телевизија со почеток од 13 часот со директен пренос од градскиот стадион во Радовиш. Овој натпревар ќе биде важен и за двете екипи, бидејќи со триумф може да напредуваат на табелата. Детонит Плочковица со реми или победа ќе преземи на седмото место, односно ќе го помине Осогово, а со пораз ќе остане осми, но блиску до бараш зоната. Екипата на Скопје само со триумф може да биде четврта, односно да ја скокне Беласца на табелата, со реми или пораз останува на петото место. Натпреварот е последен од Втората лига за 2025 година, а истиот очекува да биде неизвесен, каде тимот на Скопје ќе бара дури прв триумф во меѓусебните дуели со Детонит Плочковица, бидејќи досега овие две екипи се соочија четири пати, од кои Радовишани три пати беа подобри, а нивното последно меѓусебно соочување заврши без победник 2-2. Натпревар кој што се одигра на 8 март 2025 година, односно ланската сезона. Дали Скопје ќе има прв триумф во меѓусебните дуели или пак Детонит Плочковица ќе дојде до трите бодови? Следете утре, петок, од 13 часот на М-Нет телевизија преку директен пренос од Радовиш.